Денеска во просториите на јавната општинска установа библиотека Искра во Кочани беше промовирана поетската збирка „Црвената боја на љубовта“ од авторката Габриела Костадинова. Станува збор за книга која авторката целосно ја посвети на нејзиниот син единец и во неа се содржани љубовни и семејна поезија. Книгата „Црвената боја на љубовта“ е посветена на мојот син единец Душко. Мотивот и инспирацијата се земени од секојдневниот живот. Песните се напишани многу поодамна, во едно поинакво време кога бев помлада. Овде се содржани љубовна поезија, семејна поезија и на крајот постои една новела, „Сага за Полина“, која е сега за сега како завршен расказ, но во иднина планирам да биде преточена во роман и третата книга да биде продолжение на „Сага за Полина“. За делото и за самата поетеса зборуваа Љупка Стоименова, Вера Анастасова и Нада Симовска. Доаѓам како промотор на нејзинот делот, биографски дел на нејзиното учество во невладиниот сектор, макар во каде и да одиме на промоција, доаѓа и друг момент до израз, бидејќи Габи од мене направи практично љубител на поезијата, а не само од мене, и од сите околу нас што не дружат. И јас учествувам практично на сите настани што ги организира преку библиотеката, и лично, значи не само како претседателка на организација на жени, и така буди чувство во мене дека во сѐ гледам поезија. Инаку, ова е втора поетска збирка на Габриела Костадинова, а како наредна активност најавува подготовка на роман кој исто така ќе биде промовиран пред кочанската публика.